Викендов кој измина се одигра натпреварите во развојните категории од есенскиот дел од детските фудбалски лиги во сите региони. Во организација на Фудбалската федерација на Македонија се игра натпреварите во Преспанско-Пелагонискиот регион. Во Битола на стадионот со вештачка трева Павел Шатев одиграни натпреварите за развојни категории за клубовите кои партиципираат во ова натпреварување, но и клубовите од соседните градови. Во професионален систем на натпреварување за млади и надежни фудбалери, еден од учесниците на најбројната фудбалска школа во овој регион, Пелистер, ги одигра натпреварите во генерациите деца родени 2002, 2004, 2005 и 2006, со детската школа Тони од Прилеп. Исто на овој терен продолжуваат натпреварите од Младинската лига за кадети и младинци. 10-то коло е тука каде што ќе играме против Шкупи. Тука се надеваме на полн погодок. И исто така утре продолжуваме со натпревари од детската лига, ќе одиме на гостување во Могила, играме против екипата Еден на еден од Могила, таму ќе се натпреваруваме со генерациите 2005, 2006 и 2007. И ќе ни останува, значи, уште едно коло од таа детска лига која ќе се одигра наредната сабота или недела против екипата на Форца, исто од Битола. И исто така во младинската Суперлига ќе ни останат уште две кола против екипите на Македонија Ѓорче Петров и Ренова. Значи, со тоа ќе ги заокружиме сите натпревари на фудбалската школа за оваа година. И се надеваме дека ќе одиме на два турнири, еден на турнир во Охрид на 8 декември, каде што ќе одиме со 2002, 2004, 2005, 2006 и 2007 генерација. И во Скопје ќе настапуваме на многу јак турнир со најмалите генерации, значи 2005, 2006 и 2007. Тоа ќе биде како некои предновогодишни турнири и тоа за оваа година тука ќе завршиме. А со тренинзи, значи, секој ден не престануваме ни во зимскиот период, ни ќе се преселиме во спортската сала Младост. Таму ќе се одвиваат сите наши тренинзи и сите натпревари кои ќе играме таму во зимскиот период. Почнавме со многу проблеми, значи имавме многу проблеми, дефицит на деца, дефицит на генерации. Полека сето тоа се консолидира, значи имаме здрави генерации скоро сегде. Исто така се консолидира и натпреварачката школа, значи пионери, помлади пионери, кадети и младинци. Исто тука се поставија едни здрави темели за понатамошна работа. Фудбалската федерација на Македонија, во соработка со фудбалските школи ширум Македонија, и оваа година ја развиваат нивната мисија за континуиран развој на младите во развојните категории. Детската лига во континуитет неколку години како проект претставува столб за првите чекори на најмладите кон професионалниот фудбал.